Несовесност, немарност или намера, од џебот на сите нас ни вади многу пари. Ова особено е евидентно откако започна палењето на огновите. Со нив почнаа да се палат и контејнерите. Со започнувањето на секоја грејна сезона имаме и зголемен број на интервенции на запалени контејнери. Бидејќи контејнерите се претежно пластични, имаме и предизвикување на материјална штета. Досега неводењето сметка за заедничкото изгоре контејнери во вредност од околу 10.000 евра. Или некаде околу 100 контејнери се уништени од страна на несовесни граѓани, односно од луѓе кои што фрлаат пепел, кои што фрлаат разноразни предмети во контејнерите од запаллива материја. И со самото палење на контејнерите, дали намерно или ненамерно, ни нанесуваат огромна штета. А досега ни имаат нанесено штета околу 600.000 денари, 30 контејнери коштат, чинат 600.000 денари. Поради ова од Исар по кој знае кој пат апелираат. Ние како јавно претпријатие апелираме до сите граѓани да тоа што е од жарта, од шпоретите и од некои други запалливи материи, не ги фрлаат во контејнерите, бидејќи контејнерите се наменети само за фрлање на органска храна, додека за материјал што може да се рециклира, пластика, стакло, хартија, имаме специјални контејнери и се преработуваат во нашата фабрика. 10.000 евра се многу пари кои наместо во инвестиции завршија во пламен. Со нив можеа да се сменат водоводни и канализациони линии на некои локации или да се постави урбана опрема, на пример. Наместо тоа, Исар е принуден повторно да купува нешто што веќе го купил.